Почитувани сограѓани, сите ние бевме сведоци на големото невреме кое ја зафати нашата општина. Обилните врнежи од дожд предизвикаа штети не само во комуналната и сообраќајната инфраструктура, туку и речиси во секое домаќинство. Затоа советничката група, предводена од СДСМ и коалиционите партнери, поднесе барање до градоначалникот на општина Кочани и претседателот на Советот на општина Кочани за итно свикување на вонредна седница на Советот со единствена точка на дневен ред, и тоа информација за штетите предизвикани од невремето и спроведување на итни мерки за помош на граѓаните чии објекти претрпеле штети. Од општината веќе упатија апел до оштетените граѓани да поднесуваат пријави кои би биле разгледувани од надлежна комисија и дополнително истите би биле обештетувани согласно можностите. Сепак сметаме дека ваков сериозен проблем кој ги засега сите граѓани мора да биде транспарентно и неселективно елабориран, не само со давање предлози за санација на штети и материјална помош, туку и со разгледување на причините кои доведоа до последици од толкови размери, се вели во соопштението од советничката група предводена од СДСМ.